Мед, компири, печурки, лешници, ореви, јаболка, граф и познатите дрвени авани, локални специјалитети, сето тоа од еколошки чиста средина. Ова беше понудата на овогодинешниот саем на здрава храна поблиску до природата во село Извор. Саемот го организира Општинското основно училиште Петар Поп Арсов со поддршка на Општина Чашка. Земјоделците задоволни од овогодинешниот род. Патлижан, пипер, кромпир, орав. Така. Како беше родот оваа година? Дали сте задоволни? Јас сум задоволен. Нешто не, ама претежно сум задоволен. А како оди пласманот, продажбата? Каде ги продавате? Продажбата ми е на пазар. На кој пазар? Велес. Од продажбата со мал капацитет е добро, а кога е повеќе и зависи од периодот, цената се менува. Друго, сега се малце качени, претходно беа ниска цената беше. Чувствувам многу горда што учествувам на овој саем. Целта на саемот е да се промовираат локалните земјоделци и нивните еколошки производи. Ние како општина се разбира дека промовираме на ниво на нашава држава, а Министерството за земјоделство и сите оние други промотори ги промовираат нашите производи и надвор од нашата држава, поготово секаде каде што имаме промотори, имаат информации за нашите производи, имаат сертификат нашите земјоделци и се надевам дека во иднина, како што реков, се поголем ќе биде бројот на производи кои што ќе бидат произведени токму во нашата општина. Повеќе, јас кажувам дека во последно време скоро дека се бара декар повеќе во нашава општина за да се сади од производите кои што, да речеме, години ги немало во нашава општина, да речеме, оризот повторно се враќа. Саемот на здрава храна поблиску до природата оваа година се одржа по 10-ти пат, а истиот беше збогатен и со културно-уметничка програма.